Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ свесно и намерно го блокира изборот на Државната изборна комисија, со што го доведува прашањето за одржување на референдум за македонската иднина. СДСМ и владеачкото мнозинство имаат обврска пред граѓаните да ја обезбедат иднината на Македонија. Нема да дозволиме никој да ја загрозува, да ја кочи македонската иднина и да го кочи членството на Република Македонија во НАТО и Европската Унија. Имаме обврска да обезбедиме иднина за граѓаните на Република Македонија. Имаме обврска да обезбедиме граѓаните да го кажат последниот збор. Во таа насока, пратениците на СДСМ и коалицијата го поддржаа законското решение Државната изборна комисија да се избира со апсолутно мнозинство. Според Венецијанската комисија, изборот или именувањето на носители на функции со двотретинско мнозинство не смее да се претвори во инструмент за блокирање на процесите. Земајќи ја предвид важноста на моментот за иднината на државата и граѓаните и деструктивното однесување на ВМРО-ДПМНЕ, потребата од вакви измени е повеќе од нужна. Секако оставаме простор опозицијата на лидерската средба да покаже конструктивност и да се откаже од бојкотот. Една деценија ВМРО-ДПМНЕ зборува за одржување на референдум, а сега прави сѐ референдум да нема. ВМРО-ДПМНЕ се плаши од гласот на граѓаните, се плаши од нивната јасно изразена волја. ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски треба да покажат дали им се важни потребите на граѓаните, дали им се важни интересите на државата и дали се за членство во НАТО и Европската Унија. Македонија нема и не смее да биде заложник на криминалот на ВМРО-ДПМНЕ. Македонија забрзано чекори напред кон полноправно членство во НАТО и Европската Унија. Граѓаните ќе го имаат последниот збор на референдум за македонската иднина. Заедно ќе кажеме да за македонската иднина. Благодарам. Доколку имате прашања, повелете. ВМРО-ДПМНЕ веќе е одговорно за одредената криза, за среќа мала, се надевам дека ќе излеземе од истата, затоа што и покрај сѐ што беше договорено претходно во однос на изборот на Државната изборна комисија, тие не достоја и не се одржа на дадениот збор да одиме со одреденото решение за избор на Државната изборна комисија, туку од нивни непознати причини за сите нас, го блокираат процесот на избор на Државната изборна комисија, со што го попречуваат прашањето за избор на граѓаните на референдум, нормално за избор на македонската иднина. Се надевам дека на утрешната средба опозицијата, ВМРО-ДПМНЕ, претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски ќе најде начин и ќе смогне сила да ја извлече партијата од оваа бездна во која што нормално ја втурнал и да ги деблокира процесите кои што одат на добро на Република Македонија. Ние по дефолт сме одговорна власт и одговорно парламентарно мнозинство и правиме сѐ да ги деблокираме процесите, а овој денешен потег оди во таа насока. Ако покаже ВМРО-ДПМНЕ конструктивност, значи ли тоа дека законов ќе се повлече? Доколку ВМРО-ДПМНЕ покаже конструктивност, ги деблокира процесите, ние ова предлог законско решение ќе го повлечеме.